Кина веќе со години е најголем пазар за нови автомобили и така ќе остане. Државните органи на најбројната земја во светот очекуваат идната 2023 производството на возила да порасне за 3% и да достигне 27,6 милиони. Со истиот процент на пораст се очекува да заврши и оваа година, иако на почетокот се калкулираше со скоро двојно повеќе. Во моментот пазарот бележи опаѓање заради намалувањето на субвенциите воведени како мерка за економско опоравување на индустријата од пандемијата. Пречките кои го ограничуваа производството скоро се надминати и тоа во иднина ќе порасне. Посебно кај електричните, плагин хибридните и водородните возила, за кои се очекува пораст од 35% на вкупно 9 милиони.